За многу години нека. Господ здравје и среќа најпрв на млади, после на стари. Во срцето на Штипско Ново Село, кај старата црква која стои како жив сведок на историјата, денес река од народ се собра со едно срце и една мисла. Спасовден, празникот на Христовото вознесение, оваа година ги обедини верниците. Со свеќа во рака и надеж во срцето, штипјани му се обратија на Бога. Свештениците извршија света литургија, а потоа следеше и обредот на помазување на светото масло, символ на благослов и духовна сила. Верниците посакаа на сите здравје, мир и љубов. Па, Спасовден, голем празник, за здравје се оде, за среќа, за берекет, за се. Што посакуваме на верниците денес? Да се живи и здрави прво, па после натаму што има тоа. Па и надеж, и љубов, и среќа, и живот, се. Нека е за многу години. Нека е, фала, живи и здрави да сте. Здравје, мир, трпение, смирение. Бог кога слегол, нели, на учениците да обавести дека е животворен, жив, у Ерусалим, благословил ги, се вознесел на небото. Па здравје, мир, трпение, смирение и малку умот да и се избиструва, да не се со лоши мисли, со лош ум, само, нели, ако може на човек, помогни му. Ако не, трај се. Подари му еден осмех и тоа е благодат од Бога. Нека е за многу години. Амин, да сте живи и здрави. Се носат ли се погачки, панагии, прават? Носат се, носат, аха, има, има, носат. Се панагиички денес? Да, јас ќе дигам панагиичка. За многу години. Нека е за многу години. Инаку празникот покрај во Штип се празнува и во село Карбинци, а домаќините оттаму чекаат гости со полна трпеза од храна. Во општината вечерва има и богата манифестација.